Општина Пробиште продава 8 градежни парцели. На продажба се понудени парцели за изградба на станови, куќи и стопански објекти од лесната и незагадувачка индустрија. Парцелите се со големина од 350 до 850 метри квадратни и се наоѓаат во атрактивните зони на градот. Парцелите се од 350 до 850 метри квадратни, се наоѓаат на мощни атрактивни локации. Се надеваме дека ќе има доста заинтересирани. Цената, согласно законот, се движи зависно од намената, од 61 денар, односно 1 евро по квадрат, до 1100 денари по метар квадратен. Се надеваме дека ќе има голем интерес од жителите на општина Пробиште, може би и од околните градови, бидејќи навистина се работи за доста атрактивни локации. Тоневски истакна дека парцелите за стопански објекти за лесна и незагадувачка индустрија се наоѓаат во индустријската зона кај старата бензинска пумпа. За стамбено и индивидуално домување исто така се наоѓаат во делот кај помеѓу улицата 11 октомври и улицата Никола Карев. Исто така има и парцели во кај зградите кај Неготинките за стамбено и индивидуално домување. Овие парцели се доста интересни, бидејќи предходно имаше заинтересирани токму за овие парцели. Граѓаните за градежните парцели ќе можат да аплицираат на јавната електронска аукција која ќе се одржи на 30 март. Инаку, Општина Пробиште за оваа година има планирано да инкасира околу 30 милиони динари од продажба на градежно неизградено земјиште.